Чекай, не, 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 не се отепам. Чекай, паднеш, да не те видам. Леле, сестрице, мила правдино, ти ли си, от кога не сум те видела? И шо правиш, арна ли си? Арна сум, мори, арна сум. О, ти пак да не сум арна, а? Ха, си ја бркам работата. Так. Си делам правина, ти кривина, сестра. Така арна си, така си. И те молам, уште еднаш немој, сестро, да ме викаш. Јас и ти по сестри ми не можеме да видиме, сестро. Арна сум, арна сум, ама јас се чудам шо се налути веднаш. Оте ти реков сестрице, а? Па се разбира. Е, па чекај да не брзај. Не брзај многу со јазикот, не се знае. Еден ден може ти и мене, ке ми речеш, сестрице миле, шо преиш. Господ да не даде, тебе да ти речам. Оти да не ми речеш. Оти тоа не може да биде. Оти тоа не може. Ти делиш кривина, а јас правдина. Секој. Зошто? Тебе сестро да те викам. Ајде кажи. Секој својето си го работи. Затоа што ние една... Без друга не можеме, ети затоа да ти кажа. Мене убаво ми оди работа. Убаво ти оди работата затоа што јас ти ја вршам работата. Ако не прам јас криво, како ќе преиш ти право, кажи ми. Ете, гледаш дека една без друга не можеме и затоа сме ние по сестри ми, сестрици, мили сме. Е, нема да бидеме. Ајде. Сигурна си? Сигурна сум. Добро, кажи ми се, а... Ај, кажи ми уште, кај беше, па ќе си одам. Кај беше? Бевка и чорбаджијата. Кој знаеш? Бевка и него... Кај крстете? Крсте. А, знам. Е, даде назаем човек од пари на еден сиромав, еден влечко, еден никакав... А, јас му го прати. И уште не може... Ти му го прати, затоа не може да си ги земе парите. Уште не ги зеде, а? Не, не. Е, па отца му доаѓам, ако сакаш да знаеш. И? Чорбаджи! Оу! Чорбаджи, дома ли си? Митре! Кој? Јас бре, јас! Митре! Комчијата! А, ти си? Јас сум! Са ти се многу години, Чорбаджи. Помака сум, дојте да ми помогнеш. Ај, нека ми се многу години. Е, да ти се. Ај, да те чујам, што мака имаш, бе, Митре? Голема мака, Чорбаджи. Пари тој да барам на заем. Да ми даеш 50 гроша на заем, Чорбаджи, на есен ќе ти ги вратам. Топ ден, доедно сите ќе ги брам. Бе, Митре, не ми се верува, бе, дека ќе ми ги вратиш. Ми добро ми скажеш на тако. Како ви изгледам, бе, Чорбаджи, сега. Ај, те молам, Чорбаджи. Ти ги вратиш, а? На есен, топ ден сите. Слушай, Митре, ако на есен не ми ги вратиш ти паришките, знаеш дека ѓумлезе ќе те прави. Е, а, фаши од тебе ќе вара. Немој, немој фаши, Чорбач. Ко жива жаба ќе те дера. Немој, бе, Чорбач, зошто ќе ги вратам, до едно ќе ти ги вратам. Добро, добро. Ова наша категориков, ама... Таков си, Чорбач, сега ќе јас. Е, така, еве, сега ќе ти дам. Ти, Господ, Чорбач, 50. Добро, Митре, ама како што го рече зборо. Зборо ти е збор, Чорбаджи. Така, на зборо? Така е. Секога си бил во право и сега си во право. Еве, 10, 20, 30, 40, 50. Рака да ти бачам, Чорбаджи. Ајде, ајде. Молем. Не, не, не. Да си се многу години, Чорбаджи. Ајде, нека ми се многу години. Ајде, со здравје. Керата. Ајде, ајде. Е, ова беше пред 3 години, ако сакаш да знаеш. Токму пред 3 години, па трни му есап, колку есени поминае од тогаш? Што ке есапам 3 години, 3 есени, така си. Така е, така е, ама едно е да речеш, а друго да правиш неба исто. Нечини, нечини, знамам што да прави човекот, мака си има, како да ги врати, кога нема. Кој мака си има, мори? Тој си имал мака. Срам да му биде. Си лежиш, а? Е, така, убаво, само лежи си. Стани, бре. Стани жив да не станеш човеку, бре. Фати нешто да работиш, еј.
Па гледаш ли, бре? Гледаш ли дека се сама работам, бре? И машките и женските работи, јас ги работам, бре. Слушай, човеку, стани. Стани, оди да заработиш некој динар и Борчо да му го вратиш на чорбарџи крсте. Го знаеш? Знаеш колку му должиш? Леле, леле, ми е срам, бре, човеку. Со наведната глава одам нисокак, бре. Ми е срам в очи да го погледнам, човекот. Па што поминуваш покрај неговата куќа, мори глупава жено? Што не ми гледаш мене, паметен маж? Помини си од долното сокаче, никој нема да те види. Публе. Леле, леле, Боже Господе, стани, бре, стани, оди за работи, бре, Борчо, да му го вратиш на човека. А, и в земја да пропаднам, пак ќе ми биде срам да поминам, да го видам. Има време, ќе му ги вратам, нека почека малку. Ќе му ги вратам. Леле, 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 Боже Господе! Стој! Митре! Леле, да има пистолет сега, ќе те стрелам. Пау! Оти мака ми правиш, бре, Црбаче. Сърцето пред... Ела во ме, Митре. Е, тука сум. Јас ли ти правам, бе? Е, кој ми прави, виш? Ха, бе, правдино. Кај си мори ова да го чуеш? Гледај го, јас му правам. Па, кој ми прави? Ти ми прави, бе, Чорбаджи. Ти ми правиш, мене, бе. Што ти правам, бе, Чорбаджи? Ова тебе парите не ми ги врати. Де, бе, Чорбаджи, бе, како си запнал за тие пари? Парите, па парите, како да ти се последни, мајката. Слушай, Митре, парите не ми се последни. Ама не ќум да ме праиш будала, бре. Зошто бе сте прати? Рече дека ќе ми вратиш до есенеме, пак зима се снори, парите да ми ги вратиш. Добре, Чорбаджи, ќе ти ги вратам. На пролет ќе ти ги вратам. Каде сега да заработам, а? На пролет, е. И како ќе заработиш на пролет, бе, ко сеја не можеш? Не треба мислење, Митре. Треба работење. Вака, Чорбаджи, ќе работам. Е. Многу ќе работам. Ќе дојде пролет. Ќе дојде. Ти знаеш, тогаш сите овци од Церешко и од Чеполско ќе ги качат горе на планињата. На планињата знаеш колку грмушки има. Овците како ќе поминуваат. Волната ќе се качи за грмушките. Јас, оп, оп, сап, сап, ќе соберам целата волна на куп. Па ќе соберам еден голем куп волна. Па ќе продавам волната, па ќе соберам парички, ќе има и за тебе, и за тебе, и за сите. Але, Митре, бе, арни ти се зборуйте. Ама, тиквени ти се грошојте, бе. Од волната, демек што ќе ја собираш од гармушките, мене ќе ми го вратиш, Боже, и за тебе ќе има. Аха, Джоро. Смеш се, Чорбаджи, аааа, се смееш от ти. Арно ти идиот и ќе ти ги вратам грошевите, а? Ај ти, Чорбаджи, не ми гале. Оф, ле-ле-ле-ле-ле. Ах, ле-ле-ле-ле-ле. Златната та сестрице правди, но ти ли си, ма? Јас сум, мори, не ме гледаш. Добро, кажи ми, што овкаш вака, што ми ти е? Болна да не си? Не сум болна. Не, а? Гладна сум. О, кутрата, гладна си, а? Кутрата, три дена не сум јала ништо. А, е, видели? Дуричка, не можам да испуштам. Е, сега да те прашам, видео ти без мене не бива? Не сакаше сестрица да ме викаш, а не... Е, гледаш дека без мене ништо не бива. Јас ништо криво не направив, ти немаше да исправиш. Ти остана без работа, сега си гладна. Си остана. Што ќе радиш сега? Ај, кажи. Ништо, ништо не сум јала три дена, садена водичка сум, олеле. Е, чекай да те прашам, не сме се виделе одамна. Што направи оној чорбаджијата со парите? Кој мори сега? А, си ги зеде. Си ги зеде? Подадов на суд. Го даде на суд, а? Епа, ако го даде на суд, седи ми со здравје, мила сестрице. Оф, ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Оф, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Значи, многу си гладна, а? Многу.
Bogu, sam gladna. Emi, sakaš li da te naranam, ubo, da te odnesem, da se najadeš, a jas? Kako da ne sakam, sestro, sad. Zlatna mori, kako da ne sakam, mori, dušička ne možem da iskušta. Čekaj da te čujem, što reče, sestro? Sestro, zlatna. Sestro mi reče! Znači, moželo da vidi me po sestrima? Oti da ne ti reče, oti koga ti sakaš mene na ruček da me vodiš, a? Tako, duša da ti vrata. Ajde, so me nama, da me slušaš sve što ki ti kaže. Vaka se, ja ki se napravi me ko grajanki, vaka malku, i ja ske te nosam na jedno mjesto, ki jadi me od dubo po ubo. Stanova iz... Zlatna, sestro, zlatna, čekaj, sestro, a? Dušička nemam, zlatna, da soberam malku da podam. Ja ske te ponosam. Ovele, da si mi živa i zdrava. Se vide deka jednata bez drugata, ne može me, sestro, zlatna. Ajde, da smo žive. E, prijatelje, što ti je čovjek od... Nikoga ne znaje što ti nosi života. E, tako je, tako je. E, ljambe, onaj komšija na moj. Što bilo ti? Čera da ti odi, da ti padni od dupka. Aj, ja našao me dupka. Ne, nego se ga veži doma. Kjemu mini, ve, kjemu mini, nemoj prpati, nemoj prpati. Oh, Mjanđi! Da? Donesi me nekoje mezeve, donesi neko... Ajde, ne, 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 za rakijeta nemate sobereno pare. Ebe, ne, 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 čekaj, magare zeleno pa. Ajde. Slušaj, prijateljče, da te prašam nešto. Mogu je vrati parite na čorbađijata? Mori, majko, šo si zapnao bez za tije pari? Mogu je vrati. E, tebe mogu je vrati. Na roke, če mogu je vratiš da ne veš kad je? Ajde, jas. Na jedan ne mogu je vraćav 10 godini, golažev, ipak ne smo gledali. Arno si nabrao, lala ti je. Da ne mogu je vraćaš. Slušajte. A me kak vam me zem, me slušam, na ovoj pari ne ste vratili, na onoj pari ne ste vratili. Pa ti što ste preskokljeni? Pa što slušaš? Na rabuš, nema. Ne, ne si tu kada slušaš. Na rabuš, ništo pomoći. Ajde, nosi. Ušte jedna crta, možda trebite na rabuša teba. Ele, imate jedna. Slušajte, prijateljčinje, da vi kažem, vistinata Kopukov ne ja kaža. A, šo? Vistina, ve. Čorbađijata Đorđija so dvocevka gazo so sol mu go napravo. Тоа беше, да. А, не би. Сега си како золена риба. Него да ти кажам нешто, пријателче. Врати му ги парите. Ох, мори. Зошто сува смоква ќе те направи. Ај, не, не, че си ше да ти кажам, ја се смоква ме раклија су. Ама, чорбачија, сак од мене фаша, фаша, да ба е, да беше ме да ја му платим. Ама и му ги врати упари. Женив кафеана. Еми па, што, па, кај знаеш, во Живоградо така е адето? Е, па јас има во град, ја има видено во град жени, зашто? Кафеана. Па, зашто? Леле, леле, моја, моја, стој, како види тата почи кафеана. Не збори, не збори. Тешко наба. Не, не. Пријателчиња. Зля граѓанки у бајто тиранија. Кажи ве, кај. Која е пуба, а? Која е? Ја со жени кафеана не седам. Не, не, ти со жени ни дома не седиш. На друго место не седиш ти. Чекај ме, море! Не, сами човек, бре. Повелете се. Што е? Што не гледаш, што се чудеш? Оти сами в кафеана сме влегли, а? Жени сами. Ама мажите ке ни дойдат за едно половина сат. Че дойдат. Ако, не, не. Не сме сами. Сакате да порачате сега или да дойдат по после? Сакаме. Сакаме. А нещо за ядене, за пиене? За ядене. А, за ядене. Е, денеска баш имаме много убаво сготвено. Сакате по-убаво? Най-убаво. Од най-убаво. Най-убаво. Од най-убавото за четворица.
За четворица? За четворица. Да, извинете, за четворица. Не чека, кога ќе дојде. Да, да. Значи, за четворица од поубавото. Од најубавото, од најубавото. Од рековме. Жена ми многу убаво готви. Леле, кафеанава ми е многу позната на далеко. Да видиме. Баш погодно. Нема гости што влегал во кафеана да не се пофали на леле. Ајме, Анджи, донеси. Значи, за четворица ќе ви донесам. Од најубавото. Од далеко идиме и далеко ќе одиме. Гладни сме. Многу сме гладни. Ако, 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 ако. Ќе донесам, значи, и салатички, и берчики, и а нешто сакате да се напиете или? А не, не, јас не. Сакаме. Сакаме вино. А, имам црвено вино. Многу црвено вино. Само песна прва. Да, да, да. Две. Ајде, човек, кажи. Чаба, нели? После. После за мене. А, две сега, две од после. Две од кој ќе дојдете. А, Анджи. Токи сме многу изморени. Доматиката. И нема да се пожалите на едното прски води. Нека ти е жива човеку донесла. Джогу ми ја фала. Сум чула, знаеш што сум чула? Ми кажа, умрел некој за јадење додека ти си ја фалил домакинка. Да донеси ми. Аха. Е, добро, е, веднаш, значи, дворец, веднаш ке ви донесам. Сега. Домакинката да ти е живе. Епа, ти реков јас. Нема гостин да се пожали на јадењето. Многу ово ми гостин. Многу, многу. Да раздигнем, а? Раздигни. Преслагај. Епа, преслагаме. Што има да се преслага? Ова, ова и ова и ова. Ова и ова. 20 гроши. Толку. 20, а? Не е многу. Не, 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 не сме скапи ни. Епа, не е скапо, не е. 20. Топу врати ми сега 30 гроша и тама. Чекай, чекай, ова чини 20 гроша. Да, ова 20. Епа... И ќе ми вратиш 30, токму 50, колку што ти дадо? Чекай, чекай, кога си ми дала 50 гроша? Чекай, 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 чекай. Ама јас зборам да ова чини 20 гроши. Епа 20 треба. Така и не е многу 20, не е многу. Епа 20 и 20. Кој влегов јас тебе ти дадо 50 гроши и ти дадо. А, немој така, не нешто не си. Е, оти е 50 гроши, ке си задржиш 20 гроши. А 30 ке ми вратиш како што си е редот. Не ни ти дадов капар, оди за четворица на рачка. Ама чека,
Кој ти бара капари? Не сум ти зел никако капар. На никога не бара. Немој на правду Бога да лажеш овде дека не си зел 50 грош. Ја слушам, ама не вести, не може така. Не, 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 на никога ни капар сме барали ни треба. Ја сакам да ми платите за ова 20. Не, ово. Не, не, луѓе гледате ти прави. Сега, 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 Vino kajši. Tuka sum, bre, brate, tuka sum. Ama kako da izlezam koga i jas jadev? I jas se izvalkav so krivinata.